Mesdames et messieurs, merci d'être venus. Дами и господа, ви благодарам што сте денес со нас на овој ден кога Франција жали по повод чинот кој што се случи, кој што не може никако да го оцениме освен за терористички, каде што 84 жртви беа понесени, меѓу нив голем број на деца и голем број на сериозно повредени лица. Сите во Франција сочувствуваат и сите се во потрага по своите најблиски. Она што можам денес да ви го кажам е дека според сознанијата до сега нема македонски жртви. Ургентен број е отворен во Париз, каде што луѓето ќе можат постојано да се информираат и да барат информации. На вистина, она што можам да го кажам во моментот е дека францускиот претседател побара од сите амбасади да прогласат ден на жалост и тоа во наредните 3 дена. Ќе биде исто така отворена и книга на жалост за сите оние кои што ќе сакаат да се потпишат во неа. Пораки со сочувство ни пристигнуваат од сите страни и амбасадата ќе може да ги пречека сите оние кои што ќе посакаат да се потпишат во книгата на жалост од наредните денови, а во моментот е прерано за да ви зборувам за истрагата. Инаку, она што го знам во моментот е тоа дека станува збор за француско-туниски граѓанин на возраст од 31 година, кој што е нели напаѓачот, затоа што неговиот идентитет е веќе утврден, кој што се одлучил на посебен терористички чин, кој што е на вистински исламистички терористички акт, на вистина да се влета во толпа на луѓе со камион, во време по завршувањето на дефилето, а во моментот на огнометот по повод прославата е на вистина нешто што е со посебно символично значење на местото кое што се нарекува Променад дез Англе и во сето тоа има многу символика.